Активностите во хотел Молика се во завршна фаза, кои беа започнати пред околу 3 месеци. Променети се одвод, довод, инсталација за парно исто, реконструкција на постечката тераса со вграден камин. Во собите се променети дограма, под, купатилата се целосно реконструирани. Крајен рок за завршување на активностите во хотелот е 22 декември. Затоа што хотелот веќе е распроданен за 23-ти и за дочекот на новата година. Покрај реконструкцијата на хотелот, во моментот се во завршна фаза изгледувањето на тоалетите на почетокот на стазата на Копанки. Долги години беше проблем за нашите посетители и скијачите и сега ќе биде решен тој проблем.